Општина Битола се наоѓа во југозападниот дел на Република Северна Македонија како дел од Пелагонискиот плански регион. Градот Битола е сместен во подножјето на планината Баба со врвот Пелистер 2601 метар надморска височина, непосредно до грчката граница која е оддалечена 13 километри. Самиот град зафаќа површина од 26,37 километри квадратни, додека заедно со 65-те населени места во општината, површината на општина Битола е 794,53 километри квадратни. Според последниот попис од 2021 година во градот Битола живеат 69.287 жители, а во целата општина 85.164 жители. Битола е еден од најважните економски, образовни и културни центри во државата. Со постоење на индустријската зона Жабени, во која е лоцирана фабриката Кромберг и Шуберт, која вработува над 5000 лица и со над 1000 компанији од секаков обем и дејност, ја потврдува неговата економска важност. Градот е седиште на Универзитетот Свети Климент Охридски, во кој се вклучени 10 факултетски единици, една висока школа и еден научен институт. На само 12 километри од градот се наоѓа рударско-енергетскиот комбинат РЕК Битола. Постоењето на овој комбинат го сместува регионот во најголемиот производител на електрична енергија во државата со околу 70% од вкупните потреби на населението. Во Пелагониската котлина, особено во битолското подрачје, се откриени слоеви на јаглен, лигнит и тоа главно во атарите на селата Суводол, Гнеотино, Живојно, Билјаник, Врањевци, Паралово и Агларци. Од 1973 година започна експлоатацијата на јаглен кај Суводол, каде е изграден рудник со површински коп. Вкупните резерви на лигнит се проценети на околу 200 милиони тони со можност за зголемување на резервите. Во близина на овој рудник постојат наоѓалишта на јаглен на уште две локации – Гнеотино и Живојно. Наоѓалиштето Гнеотино се проценува дека располага со рудни резерви од 120 милиони тони, а наоѓалиштето Живојно со околу 100 милиони тони. Овие количини се смета дека можат да обезбедат непречена работа на трите блока на РЕК Битола за околу 50 години, а РЕК Битола работи од 1980 година. Сепак загадувањето од јагленот, како и последиците од работата на термоелектраните кои работат на фосилни горива, доведоа до нови размислувања во Европската Унија, пошто е зададена и трасирана нова цел. Во Париз, во 2015 година, подписниците на Конвенцијата на Обединетите нации за климатски промени се согласија да продолжат со напорите да го ограничат порастот на глобалните температури до 2050 година на 1,5 степен Целзиусов над прединдустријските нивоа. Изгледот за светските енергетски транзиции представува патека до таа цел да ги декарбонизира сите крајни употреби со електрификација и енергетска ефикасност како примарни двигатели овозможени од обновливите извори на енергија, зелениот водород и одржливата модерна биоенергија. Во 2017 година Европската комисија ја основаше платформата за транзиција на регионите за јаглен, чија цел беше промовирање на споделување на знаења и размена на искуства меѓу регионите за јаглен во Европската унија. Енергетската транзиција како процес представува дел од еколошките политики на Европската унија и истата не е предизвик само на и процес што се случува само во западниот свет, туку тоа е процес во светот во целина. Имено уште од 2015 година изработена беше драфт верзија, а во 2016 година стапи во сила Парискиот договор, што е подпишан од 195 подписници, меѓу кои и Европската Унија. А тоа представува една глобална рамка за да се избегнат опасните климатски промени што се случуваат во светот и последиците од нив. За да се постигне оваа цел, глобалните лидери се согласија да ги намалат емисиите на стакленички гасови и да постигнат климатска неутралност во втората половина од овој век. Значи, активности во делот на транзицијата се случуваат низ целиот свет
и на различни начини се имплементираат во различни делови од светот, но целта е иста. Да се намали влијанието врз климатските промени. Земите од Западен Балкан имаат важна улога во енергетската транзиција и климатските цели и заложби на Европа. Иако овој регион не е дел од Унијата, полека ги усогласува своите законодавни системи со кои се обврзува да го напушти јагленот како енергенс, а за сметка на тоа да обезбеди електрична енергија од обновливи извори. Европската Унија од своја страна пак нуди одредени финансиски капацитети во вид на фондови за помош и кредитирање, преку кои ќе се овозможи полесен транзит кон напуштање на јагленот како енергенс. Балканот е дел од Европа и од европскиот континент и е аспирант, сите земји од Западен Балкан се аспиранти за членство во Европската Унија. Сигурно дека политиките кои се спроведуваат во рамките на Европската Унија се дел и од политиките на земите аспирантки, како што се членките на Западен Балкан, како што и нашата земја. Лидерите на земите од Западен Балкан на 10 ноември 2020 година во рамките на иницијативата на Берлинскиот процес на самитот во Софија ја подпишаа Софиската декларација на зелена агенда за Западен Балкан, со која се договорија за целосно да се подобри зелената агенда на Западен Балкан и ја изразија врската за спроведување на акции во следните 5 столбови: клима, енергија, мобилност, циркуларна економија, дезагадување, одржливо земјоделство и производство на храна и биодиверзитет. Климатската цел на Европската Унија за 2030 година и придружниот пакет, така наречен Fit for 55, не само што ќе влијае на земите членки на Европската Унија, туку истото ќе има големо влијание врз земите од Западен Балкан. Предвиден е механизам за прилагодување на границите за на јаглерод и шема за тргување со емисии на јаглерод. Особено тоа е, со тоа се обврзани земите да доведат до постепено, со тоа би се довело до постепено намалување на производството на јаглен во Западен Балкан. Затоа од голема важност е да се дизајнира што е можно побрзо фонд за праведна транзиција за Западен Балкан, со приоритет на поддршката на региони кои се најзагрозени во самите земји членки во оваа група од Западен Балкан. Земите од Западен Балкан, кои традиционално се подпираат на јагленот за производство на електрична и топлинска енергија, мора да го следат развојот на енергетскиот сектор во Европската Унија, како земји подписнички на спогодбата за енергетска заедница, како и преку нивните преговори за членство во Европската Унија. Следејќи амбицијата за декарбонизирана економија до 2050 година и заложбите на земите да се ослободат од употребата на јаглен, земите членки на Европската Унија се обидуваат да ја зачуваат економската стабилност на нивните региони каде се ископува јаглен, кои ќе бидат најпогодени од исфрлувањето на јагленот како енергенс, кое се очекува да биде најдоцна до 2040 година. Значи, за остварување на целите на зелениот договор, покрај другите активности, Европската Унија предвидува механизам за праведна транзиција. Зошто го нарекла механизам за праведна транзиција? Токму заради тоа, да му помогни на најзагрозените во случајот региони кои сега главно екзистираат и обстојуваат врз основа на производство на енергија од јаглен. Токму заради тоа Европската Унија го воведе тој механизам за праведна транзиција и токму затоа се инсистира што побрзо воведување на таков еден механизам за Западен Балкан, каде што дел од тој механизам за праведна транзиција е и фондот за праведна транзиција, при што Македонија, согласно некои анализи направени од одредени институции, би требало да учествува, односно да има бенефит од тој фонд негде во износ од околу 13% од целиот фонд за праведна транзиција. Е сега, кога сме во делот на фонд за праведна транзиција и како европските земји делуваат на нивните региони што се поврзани со производство на енергија од јаглен,
пример, конкретно на земјите од обкружувањето ќе земиме. Грција има над 1.600.000 евра од фондот за праведна транзиција, од кои најголемиот дел од средствата ќе одат во делот околу Кожани, каде што се е производството на електрична енергија од јаглен. Исто така, во Романија, над 2 милиарди се предвидени во фондот за праведна транзиција, најголем дел од тие средства одат во токму регионите кај што се загрозени од јаглен. Исто е и во Хрватска, таму па 179 милиони се предвидени, во Словенија 258 милиони евра предвидени за праведна транзиција. Со тоа што од тие земји, исто како и претходно, фокусот е главно во регионите кај што се најзагрозени. Се надевам дека исто и то ќе се случи и кај нас, дека ќе се креира тој фонд за праведна транзиција за Западен Балкан и делот што ќе припадне за Македонија, во поголем дел ќе оди во регионите кои се најзагрозени, како што е Битолскиот и Кичевскиот. Праведната транзиција не е само замена на валканите фосилни горива со чиста енергија. Во сршта на праведната транзиција е да ги обезбеди човековите права и планетарната благосостојба, односно пред се да обезбеди фер и значајна работа, суверенитет на храна, права на земјиште, мир, нула отпад и реставрација на екосистемите. Иако Република Северна Македонија не е членка на Европската Унија, таа е дел од Западен Балкан и регионите кои произведуваат електрична енергија од јаглен. Од тука се наметнува потребата од законска регулатива во оваа област. Националната стратегија за развој на енергетиката на Република Северна Македонија до 2040 година е изготвена според барањата на новиот закон за енергетика, кој беше донесен на крајот на мај 2018 година. Тука се предвидува трансформација на производството на електрична енергија и постепено напуштање на јагленот како енергенс. Со носењето на стратегијата за енергетика во 2019 година, ние во суштина ги почнавме подготовките за да бидеме спремен за овој предизвик кој што очигледно за некои држави доаѓа сега, за нас беше многу порано како предизвик за зелената транзиција. Сметам дека соодветно поставеността ни овозможи да имаме соодветен одговор. Само што излезе пред два дена податокот од Регулаторна комисија за енергетика дека заклучно со оваа недела имаат издадено 545 лиценци со над 270 мегавати производство на електрична енергија од обновливи извори, од сонце, што е навистина голем исчекор во зелената транзиција. Ние сме во финална фаза на завршување на договорите со неколку стратешки инвестиции, кои што сметам дека нашата држава не само ќе ја постават како регионален лидер, но ќе ја постават вистински на мапата на земји кои што влегуваат исклучително организирано во периодот на зелената транзиција. Поимот на праведна транзиција полека, но сигурно треба да се одомакинува и на нашите простори. За сега јавноста не е толку запознаена со процесот, иако државниот врв постави амбициозни цели преку Националниот план за енергија и клима, во кој, меѓу другото, се наведува дека во голема мерка ќе се зголеми производството на електрична енергија од обновливи извори. За да се случи тоа, потребно е нашата држава, но и целиот Западен Балкан, да ги прилагодува законските и инвестициските процедури кон поедноставување на процесот со цел да се создаде конкурентен пазар на енергија. Што се однесува на тој дел во врска со транзицијата на државата, како тоа треба да се спроведи на микро ниво во самата земја, сметам дека треба да ни биде јасно дека мора да бидеме активни во процесите на транзиција. Лично сметам дека тоа е потеја шанса отколку закана за нас. Мораме да се трансформираме кон подобро и затоа мораме да ги промениме навиките. Значи, многу работи зависат од самите нас. Дали сакаме и како на тоа гледаме, дали веруваме или не. Мислам дека треба да ја подигнеме самодовербата повеќе. Мислам дека треба, имаме капацитет на
човечкиот кадар. Сметам дека целокупното општество треба да се фокусира на таа шанса. Заради тоа што јас тоа, сметам дека тоа е шанса за нешто да се направи. Многу сме депресивни, не веруваме дека нешто може да се случи, меѓутоа праведната транзиција, сметам дека може да биде еден од моментите кои може да ја врати довербата и во системот, и во институциите, доколку тие го пружат тоа, самиот поединец да осети. Во земите членки на Европската Унија, транзицијата и механизмите за праведна транзиција се воведени сега брзо, меѓутоа активностите поврзани со остварување на целите од Парискиот договор за климатските промени се започнати од многу одамна, со голем дел се со субвенции во различни проценти и дисперзија на производството на електрична енергија. Можеме да прочитаме во голем дел од светските медиуми дека има голем број на субвенции во делот на енергетски задруги. Голем број на субвенции, поддршка на системи, така наречени просјумерс, во делот на производство и продажба на енергија. Ослободувањето од стегите на луѓето кои носат одлуки, поврзани со тоа, сметам дека ќе допринесе за побрз развој во делот на инсталирање на фотоволтаици по куќите, инсталирање на топлински пумпи со цел подобрување на состојбата на микролокација. Во меѓувреме Европа и светот се соочија со уште еден проблем – војната во Украина. Проекциите на Европската Унија со тој на земите во Западен Балкан во однос на обновливите извори на енергија се променија, токму по новонастанатата состојба со војната во Украина, кога во прашање се доведе набавката со газ за голем број земји во Европа. Колку оваа новонастаната криза ги забрза процесите за енергетска независност, при тоа задоволувајќи ги критериумите за запазување на производство на зелена енергија. Војната во Украина покажа дека невнимавањето и целосната зависност од еден извор никогаш не е добра за ниту еден енергетски систем, и за нашиот како држава, но и за Европа и целиот континент на Европа. Сметам дека војната во Украина ни дозволи да зборуваме многу повеќе помеѓу себе и да сфатиме дека енергетската независност не може никоја земја да ја постигне сама за себе, туку може да ја постигне како регион и како континент со взаемна соработка, и затоа сите наши напори кон зелената транзиција и кон придонесите кои што ги имаме, кажано, во декарбонизација, треба да се гледаат како заеднички напори на сите земји во европскиот континент. И сметам дека тоа е новиот предизвик кој што го имаме пред нас. Ние ќе постигнеме енергетска независност од тоа што го имавме само кога заеднички ќе соработуваме со земјите во регионот, но и пошироко со земјите од Европска Унија. Процесот на праведна транзиција е особено значаен во Пелагонискиот регион, бидејќи тука се наоѓа најголемиот производител на електрична енергија во земјава, рек Битола, а најзасегнати се општините Битола, Новаци и Могила. Според предвидувањата на владата, дадените насоки во стратешки документи, како и во предвидувањата на најголемиот производител на електрична енергија во земјава електрани на Република Северна Македонија, рек Битола до 2030 година треба да го напушти јаглинот како енергенс, односно како суровина за производство на електрична енергија. Ние потполно изминативе неколку години, а се надевам и овие што доаѓаат, работиме во насока на обновливи извори на енергија. Сведоци сме сите дека фотонапонски електрани никнуваат секој ден. Во таа насока и сакаме и ние како ЕСМ да се престроиме на некој начин, односно да ги замениме нашите капацитети со капацитети кои што ќе работат на обновливи извори на енергија. Тоа ни е должност. И затоа
Уште еднаш ќе напоменам, неколку стратешки проекти имаме во таа насока и се надевам дека заклучно 2027-2030 година потполно ќе бидеме енергетски независни. Рутарско-енергетскиот комбинат Битола, кој работи полни 40 години, засега има амбициозно најавени планови за наредниот период. Дали РЕК Битола е подготвен за процесот на праведна транзиција? Стратегијата што ја има ЕСМ, односно РЕК Битола, е да ги запазиме, односно да движиме према оние светски трендови, европски трендови, каде што ќе почнеме полека полека да го заменуваме сегашното гориво, односно јагленот, со друг реагенс, каде што би обезбеделе сите оние потреби, односно ги обезбеделе оние услови што ги бара Европска Унија, кои треба ние да ги исполниме како комбинат и да се движиме кон транзиција на зелена енергија. Значи, ова веќе постои, можете да се види јавно како документ, како треба да транзитираме, односно да почнеме да го заменуваме јагленот со друг реагенс. Доколку се погледне на веб страната на ЕСМ, во овој период производството на електрична енергија во државата се реализира со 31% од хидроелектраните, 68% од термоелектраните и 1% од ветерниците. Амбициозните планови на електрани на Северна Македонија предвидуваат РЕК Битола да стане зелен комбинат. Директорот на РЕК Битола, Пеце Матевски, објаснува кои се плановите за трансформација на РЕК Битола во следните години. И РЕК Битола како најголем комбинат, односно најголема подружница при ЕСМ, веќе почнува да транзитира кон она зелена енергија, така што во РЕК Битола веќе почнуваме да се изготвуваат физибилити студија за пренамена на горивото кој го користат блоковите, изградба на нов четврти блок, гасен блок, така што изградбата на фотоволтичните централи веќе стигнуваме до ситуација каде што РЕК Битола ќе биде зелен комбинат. Македонија нема собствени ресурси на нафта и газ, но ги има ресурсите со јаглен, кои од една страна се намалуваат во рудникот Суводол и немаат соодветен квалитет, а од друга страна тука е законската регулатива со која земјава се обврзува да го напушти јагленот како енергенс. На 13. јуни 2023 година владата го усвои патоказот за праведна транзиција на Република Северна Македонија. Одлуката на владата е во насока на отпочнување со активности кои ќе овозможат соодветно прилагодување на нашата земја и регионите зависни од јаглен кон новите политики на Европската Унија за забрзан зелен раст и транзиција. Ние имаме план за РЕК Битола, тоа за нас е приоритет во енергетската политика. Енергетската транзиција на РЕК Битола е највисок приоритет за целокупниот развој на Пелагонискиот регион, меѓутоа вклучително и на целата држава. Токму затоа реализираме дел од зададените планови со нови проекти за обезбедување на топлините за Битола, Новаци и Могила. Планираме изградба на нова когенеративна електрана на природен газ, која во иднина ќе може да работи и на водород. За ова веќе соработуваме и со еден од најголемите американски гиганти во оваа индустрија и веќе се водат конкретни разговори на ова поле. Оваа гасна електрана ќе замени еден од постојните термоблокови. Дополнително во финална фаза се и физибилити студии за нови над 300 мегавати фотонапонски централи на стариот рудник во РЕК Битола, нашиот најголем производител на електрична енергија од јаглен. Овие проекти се изработуваат благодарение на техничката помош што ја добиваме од меѓународните финансиски институции, пред се тука мислам на Европската банка за развој и на КФВ банката од Германија, на кои сме им благодарни што ја поддржуваат енергетската транзиција во Северна Македонија. Очекувам на почетокот на 2024 година да се избери компанијата која ќе изгради првите 20 мегавати фотонапонска централа во РЕК Битола и ќе ја започне енергетската транзиција. До крајот на наредната година истата ќе биде во функција и оперативна на мрежа. Со ова, сакам да потенцирам уште еднаш дека вработените во РЕК Битола не треба да стравуваат за својата иднина, туку напротив, РЕК Битола има известна иднина, РЕК Битола ќе произведува струја за Северна Македонија, веќе се обезбедени значи поврзувања на гасоводната мрежа, до крајот на годината почнуваме со нов гасовод кон Грција, кој што ќе обезбеди доволни количини
за една праведна транзиција на рек Битола кон обновливи извори на енергија, меѓутоа и кон производство на електрична енергија од газ, што значи дека работниците во рек Битола не треба да стравуваат за својата иднина, а младите кои што студираат на машинските и на електротехничките факултети ќе имаат своја професија во овој нас најголем комбинат за производство на електрична енергија. Патоказот за праведна транзиција опфаќа изнаоѓање алтернативи за конвенционалните извори на енергија, енергетска транзиција и изнаоѓање алтернативи за вработување на луѓе, особено за оние кои работат во енергетскиот сектор. Ефективната транзиција кон обновливи извори и складирање ќе биде необходен услов за да може да се премине кон соодветни нови зелени работни места. Министерот за економија е задолжен преку секретаријатот за европски прашања да ја извести Европската комисија и сите меѓународни финансиски институции за усвоениот патоказ и за отпочнување на процесот на воспоставување структура на праведна транзиција. Колку граѓаните се запознаени со процесот на праведна транзиција и кое е нивното мислење за овој процес? Па не сум многу запознат, да ти кажам. Не сум многу. Пензионер сум, но не сум толку активен. Не. Не. Не сум запознат. Не знам тие работи, не. Не сум запознат. Не. Се работи, супер се работи на таа транзиција. Многу убаво. Само не треба ова зачебрено, не треба да се дава на странски. Или 51% да имат, нашите да раководат, така може, а не да му се дај златна кокошка. Та може се прави нешто, али дали е доволно, треба се прави поќе помена. И, например, за соларно да бидат законите полиберални. Та може, а соларно стави си, да прави струја за дома, пример. Така јас гледам на тоа. Таму тоа е бизнес страшен, така да не сме ние... Упатени, тоа е нешто страшно таму. Бидејќи регионот на Западен Балкан ја започнува својата транзиција со оддалечување од употребата на јаглен, постои голема можност да бидат земени во предвид сите наведени примери во процесот со цел наместо само да се реализира префрлување од јаглен на обновливи извори на енергија, да се добие поголем и целисходен напредок во развојот на локалната економија. Тргнувајќи од препораките на Европската комисија во процесот на воспоставување на иницијативата за региони на јаглен во транзиција во Западен Балкан и Украина, сега е идеално време да започне спроведувањето на активностите на секое ниво.